Македонскиот министер за надворешни работи во одбрана на Грција не ги исполнувале своите обврски од Преспанскиот договор, бидејќи Македонија сѐ уште не го променила името на МАНУ и Македонската радиотелевизија. Бујар Османи вели не било фер да се тврди дека Грција не ги исполнува своите обврски од договорот во Нивици, а тие делови кои не ги исполниле биле од причина што Македонија сѐ уште не исполнила сѐ што треба. Прво, не е коректна констатацијата дека Грција нема исполнето ништо. Столбот на грчките обврски од Преспанскиот договор е поддршка за НАТО интеграцијата и европската интеграција. Грција ги има меморандумите и две-три сообраќајни таблички, од кои две сменија пред неколку месеци. Значи, тоа се останатите обврски. Османи телефонски разговарал со шефот на грчката дипломатија, а очи во очи со неговата заменичка. Запрашан дали побарал рок кога Грција би ги исполнила своите обврски, вели дека не го направил тоа. Сме требале ние да гледаме да ги завршиме нашите обврски. На неделно ниво добивал информации што соседите исполниле од договорот. Ние на неделна основа имаме статус на имплементација на обврските. Имаме Excel табела во која што точно секоја недела ме известува до каде е Грција, до каде сме ние. Бидејќи јас сум ставил приоритет на некои надворешни политички приоритети кои што сум ги следел, така да, океј, добро е што тоа го направиле и јас кажам да, и Грција има обврски. Инаку Македонија од Преспанскиот договор исполни речиси сѐ. Го променивме името, сменивме лични документи, добивме налепничка НМК на сообраќајните таблички на автомобилите, сменивме имиња на институции, менувавме имиња на споменици, брусевме шахти и што уште не. За разлика од тоа, Грција само ни даде поддршка за членство во НАТО, сѐ уште ги нема изгласано договорените меморандуми во Собранието, а проблем им е и да ги сменат коловозните табли.